им пружиме стимулирачко окружуване, во кое што сето тоа може да се развива и надградува. Програмата за денес е следна. Значи најнапред ќе имаме промоција на две книги. Една од нашата студентка од втора година на студентска факултета за странски јазици, тоа Дамјана Бибичевска, и правиме промоција на нејзината книга Бруклин. А втората е книгата Последната приказна од студентка која што има исто така дипломирана на Универзитетот Фон, Ели Радеска. И на крајот ми се представи исто така студентка на Фон со свој блог, која што на креативен начин и многу проникливо се анализира многу појави од живење. Амила и Планоска ќе ни го представи својот блог, неговата концепција и неговите содржини. Навистина ме радува овој голем успех, бидејќи ја подршка за нивниот пат и нивната мисија. И ги подготвуваме за животот што допрва предстои надвор од овие ученици. Бидејќи тука ни е многу. Ви се заблагодарувам за поддршката. Автор на неговите книги е доктор Татјана Срцева Павловска, која што ќе ви промовира овие две книги, таа професор на книжевност на факултета на Франски јазици на Универзитетот на Колесица. Студенти од дел од нашето фон семејство. Голема чест и голема задоволство, особено така да не видам во голем број. Тоа ме радува, тоа значи дека нашите млади, нашите идни генерации се уште ја негуваат љубовта и кучета кон убавиот пишан збор. Најпрви би сакала неколку збора за романот Бруклин на нашата студентка Дамјана. Нема некој што не е слушнал за Нью Йорк, за големото јаболко. Нема некој кој не знае about the concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can do. Така што мораме почетокот на промоцијата на романот да го врземе со Нью Йорк, бидејќи самиот наслов на романот Бруклин е еден дел од Нью Йорк, меѓутоа и еден дел од нашиот живот. Нью Йорк бил од секогаш голема инспирација за сите, бескрајна инспирација и за Фрэнк О'Хара, и за Лангстон Хьюз, и за Дороти Паркер, за Сара Тиздейл, за W.H. Оден. Нью Йорк е душа и срце и на бројни режисери, сликари, улични, артисти, писатели. Тоа е домот на Бродвеј. Тоа е душата на култната, секстот и градот, ритамот и римата на Бисти Бойс и No Sleep Till Brooklyn, кои што рапуваат. No Sleep Till Brooklyn, Foot on the Pedal, Never Ever False Metal, Engine running hotter than a boiling kettle. И уште толку многу, и дори и повеќе, поезија и уметност заслужува овој град. Заслужува да ја опеваме секоја негова кора, секој негов агол, секоја клупа во Централ Парк, секој сегмент е своја историја и своја некоја метафора и по некој искуство и исповед. Но светот виден ни за лицата на една млада девојка, која не е без емотивен багаж, и која собствените лузни ги лекува справувајќи се со една друга димензија, во една друга временска одсечка, во еден поинаков пошарен универзум. Тоа е свет полн разгличности, екзотични мириси и вкусови. Свет, сепак ист, полн и со нежност и љубов, но и со тага и непребол. Романот се чини детски наред и не е, но сепак авторката со голема сериозност, зрелост и комплексни емоции раскажува колку една млада девојка може да ги доживува и процесуира нештата необремената од предрасуди, слободна од осуда и со отворено срце. Додека ги искусува новите искуства со семејството и близките роднини таму далеко, по белиот свет, таа се бори за самостојност и собствено место под сонцето, обидувајќи се не бара од петни жили да се ослободи од заседничката сенка на родителите и од темните
надвиснати облаци на минатите патила. Оваа животна борба ја заокружува со победа. Преку помалите наведум тривиални, но чести, скоро кратодневни битки и извојувани победи. Преку авантурите со Ана, Джон, Джейсон и другите споредни ликови кои како круна, како заокружување на процесот, го имаат себеспознанието и самосвесноста. Даниела е прекрасното, мило и чедно девојче кој доаѓа во Њујорк да ужива, да се дружи, да шета по парковите и да лунза по улиците на Бруклин. Даниела е зрелата, сигурна и стабилна млада девојка која полетува кон Македонија од JFK. Она што е помеѓу, она што ја трансформирало, она што ја оформило личноста, што ја трансформирало нејзината животна траекторија, нејзиниот пат од точката А да стигне до точката Б, не е само Бруклин и не е само Джон, ниту пак е киднапирањето, гипсот на ногата на палавиот Джейсон, ниту е само романтичниот залез на сонцето или копија од култниот филм «Враќање во иднината на Спилберг». Тоа е спој на временски, просторни и духовни димензии, тоа е сегментот, центарот на отсечката во која е лоциран пресекот, сплетот од овие случувања и универзални координати. Тоа е пачворк од емоции во кои се спреплетени разноразните бои, нијанси, позитиви и негативи од чувства и бутисувања. Како се да се случи во еден миг? Барав авантура, ете ја добив. На таа авантура иде крајот. Ја гледав редицата луѓе пред нас како се качуваат во авионот. Пред мене мама, а пред неа тато. Со истиот секојдневен израз на нивните уморни лица се качуваа полека. Постана последна. Се искачив и јас и ја поздравив стюардесата. Го најдов своето место во авионот и седна до прозореца. Авионот полетуваше, крстувајќи ги раците се навалив на прозорецот и се усмолив уште еднаш да погледнам низ него. Пред мене беше Бруклин, Њујорк, потопен во сјајот на зајди сонцето, губејќи се во својата раздвижаност и уникатност. Каква клетка! Се изгубив во улиците само со погледот. Со себе ги понесов и мислите, ништо не трае вечно, така велат. Но покрај се што е негативно во нашата меморија, ќе го зачуваме оно што е позитивно. Ќе ги помниме болките, но ако се навратиме, ќе сватиме дека тие болки предходно не направиле среќни. Понекогаш се прашуваме како сме можеле да бидеме толку глупави. И зошто токму ние? Бараме одговор, иако одговорот е пред нас, едноставен. Зошто ние? Но како поинаку бија пишувала нашата животна приказна? Да живееме без оној предизвик и опасност, страв и неверување. Нашите животни страни би биле празни. Научив да бидам посилна и да се справувам со своите проблеми. Кога ќе помислам дека некој проблем ми тежи како огромен товар, веднаш ќе се сетам на оние што имаат сто пати поголеми маќи од моите. Дури и да изгледа најлошо, во секое лошо има и понекое добро. Може би нема никогаш да го видам Джон. Може би судбината ќе ми се смилува и ќе ми скрои некаков среќен крај. Не знам. Останува да причекам и да му се препуштам на животот. Како што рече Джон, не постои совршена среќа. Може би ние, луѓето, премногу талкаме додека ја бараме таквата среќа и не сваќаме дека вистинската среќа цело време не следи. Ах, Бруклин, толку спомени на едно место. Му благодарам што ме научи да сакам, а истовремено ми покажа љубов. Му благодарам што ме научи да се грижам, а ме натера и да сватам дека и другите се грижат за мене. Му благодарам и на стравот, зашто се додека човек не се соочи со него, не сваќа колку е вреден животот. Авионот веќе беше во облаците, на лицето ми се нацрта некоја глупава насмевка. Ја фатив раката на мајка ми, која седеше до мене. Добро си, ме праша? Многу подобро, ја одговори. Погледнав низ прозорецот. Веќе бевме многу високо. Њујорк целосно беше изгубен и сокриен од облаците. Ми остана само едно нешто, а тоа беше збогувањето. Ги затворив очите и си помислив. Чао, Бруклин, последното видување. Авторката Дамјана Величаска е наша гордост, но едновремено и наша единствена надеж дека можеме цврсто да застанеме на нозе и да бидеме не само она што сонуваме да бидеме, туку се она што длабоко посакуваме и се стремиме да бидеме. И многу, многу повеќе. Не постои тајна формула за тоа. Заклучена со Катимерче,
како што пишува Дамјана, таму некаде преку големата бара на Бруклинскиот мост. Не постои магичен рецепт, толку предизвикувачки интересен како сетилна сензација излезена од пината на тетка Сузана, а дегустирана со најголема сласт и страст. Не постои, за жал, универзално правило кое важи подеднакво за сите. Веројатно, сите треба да учиме од собствениот живот, од собственото искуство и од собственото срце. Затоа младата, а со голема мудрина, полна авторка, знае и кажува дека, иако секоја планина има своја тежина, сепак, понекогаш на сите ни треба некој кој што ќе ни пружи рака во моменти кога малко тркно се искачуваме нагоре кон врвот. А таму горе, токму на тој врв, таму во најголемото синило на предувистите облаци, каде што веќе јасно свети како нова, најсјајна звезда на небото на Бруклин, тоа е Дамјана Бубичевска. Секоја чест, Дамјана, ти посакувам да се да не радуваш, да се гордееме со тебе и да представуваш поттик за твоите колеги, пријатели и за идните генерации на студенти. Ви благодарам. Уште неколку збора, се надевам да задржам вашето внимание и вашето трпение. Имам чест да промовирам уште една книга, за жал авторката не е овде со нас, е отсутно оправдано. Незиниот роман се вика Последната приказна, а тоа е Ели Радеска. Само неколку збора за романот, а потоа на помладата колишка ќе го оставам оваа говорница и ќе го дадам целото време на себе. Ќе го почнам моето излагање со еден цитат. Ацо Шопов еднаш напиша: ако носиш нешто неизречено, ако нешто те притиска и тече, закупај го во длабока тишина. Тишината сама ќе го рече. Во романот Последната приказна брилира младата авторка Ели Радеска, чија поетска тишина, иако притиска и напати гуши, пече и пробудува длабоко во срцето, едновремено и мощно, гласно и јасно зборува, глаголи, лирски, а сепак многу луцидно. Незината наративна археологија навлегува длабоко во временската усечка од животот на една старица со најубав име на светот – Бисера. Од Бисер пубава, која како расте, осузрева и убаве, така бива се пожестоко и посурово камшикувана од немилосрдните удари на судбината. И сепак, и покрај се, таа чекори успешно, упорно, тврдоглаво, напернато ни животот и ни целата наративна структура на романот, со гордо крената глава. Таа ни целата оваа епска, субверзивна дивина и женска експлозивност, како да не е доволна да се победи и целата судбина и целиот детерминиран патоказ. Животот е ништовен во споредба со разурната моги на мрачната судба. Бисера и покрај стоичката храброст не може, а да не се запраша зошто токму јас и зошто токму мене. Таа вели се доаѓало според заслуженото. Секогаш, баш секогаш, таа јанза испливуваше на површината, претворајќи се во тажни воздишки и треперења на душата поради силниот плач. Сакав некој да дојде и да ми објасни кога и со која поставка го бе заслужила тоа. Дали некоја клетва беше тврлена на мене? Или е некој проклетство кое се пренесува из генерациите? Или едноставно таква ми била среќата? Среќата или несреќата? Линеарната наративна линија хронолошки тече по хоризонталната оска, представувајќи ни едно ровно детство, една темпераментна младост, едни луди години, но и една фаговна старост на една жена планина. Многу љубови, многу лица се спреплетуваат помеѓу секоја на свој начин, давајќи посебен белек и шармантен шмек во градењето на човечкиот карактер, ликот на Бисера. Но животот не милува нежно и возбудливо, како што милува раката на сензитивниот љубовник, непоправливиот романтичен професор по мајчин јазик. Животот е лизната носница. Чекорев по пожолтени лисија. Каква палета на бои, каква возвишена опојност на природата. Финеса, очаринила и опоен мирис на сладко од сливи. Пшшш, слушни како прцка лисијата под мите стапала. Стигна до една лузница. Лисијата и беа шаринила од топли бои. Црвено, портокалово, жолто капеа. Полека паѓа, постануваа на земја. Дрвијата беа голи.
Лакто е вита, душава ми ја смрзна. Ауч, ова болеше, може би не многу, крв се развеа по земјата. На што е ова на што сум се наденала? Боли на вистина, целото стапало ми е разрането, кај ќе одам сега? Викам за помош да ме крене некој, крварам. Се околив назад, зад мене една куќа, дрвена колиба. Викам гласно, може би има таму некој, ќе ме чуе, ќе ми помогне. Пуста дворот пред колибата, само нишалка од јаже игра на ветрот. Леле, си помисли. Гледај бисеро, слично како нишалките што ги правевте во селото. Нишалката играше како брановите напред. Сепак напред-назад, пак се повлекува на-назад. Што и прави ветрот на нишалката, ја спулаве. Излезе еден човек од колибата, ама од косата ликот не му го видов. Викам понема, што не ме слуша. По некое време, детенце мало, сега проудено што се вика. Излигува по небо, паткалче. Човекот се сврти и го крена во преградки. Ке ти настине детето. Човеку, што правиш? Нели гледаш така ладно? Зар се устава дете на волку силен ветер? Ама ништо пак не ме слуша. Добро, што му е на човекот? Се исправив наеднаш, сум задремала ништо страшно. Сум сонувала. Соништата се залубија, а сите сонуваа. Си избришав потта. На крајот, човек учи. Свака дека може се и да издржи, бидејќи е посилен и од најцврстата капа. А жената пак, оној вистинскиот природниот бисер, иако сочинат од слоеви седев, наталожувани со векови на едно единствено минијатурно зрно песок. Жената е посилна буквално од се, та дури и од најцврстиот човек. И кога таа осознава дека се е минливо и дека се е дискутабилно со смртта, тогаш почнува нејзиниот живот. Прашањето на стопирање на минливоста на времето и успорувањето на неговиот кас е филозофско-екзистенцијалистичка мистерија, нерешлива со милениуми. Ели Радеска ја решава на најбавиот можен начин, не со стопирање на сказалките на градскиот часовник на старата железничка станица во Скопје, на 5 часот и 17 минути, по кубното лето 1963. Ја одгатнува оваа недоумица, стопирајќи го универзумот преку создавање на еден безвременски женски лик кој трансцендентира во времето, јазикот и просторот, и кој ќе живее за навек. Чиститки за Ели и во благодарам за мислам уште еден доказ дека доказ и за нас дека сме на вистинскиот пат, дека сме во средина која што ја негува творечката мисла, ги препознава и негува вредностите и создава условите ја да зреат и да раст, да се подготвуваат и посилни да изгледат надолу во овие публики. А пред да преминеме на представувањето на Глогот, ќе поканам Дамјана Видичевска за едно кусо обраќање со свој изводок, тема да кажам дека ми представува големо задоволство и изразито ме натука кога гледам дека има луѓе кои што сакаат книга, кои што сакаат да читаат и кои што се одлучија и дојдоа нова манифестација. Исто така би сакала да и се заблагодарам и на професорката која што направи една многу добра анализа на мојот роман и кажа токму се она што јас сакав да го напоменам и да го истакнам во мојот роман. И кога одржувам говор, јас најчесто сакам да сум кратка и концизна и не би одземала многу од вашето време. Најпрво би започнала со реченицата со која што започнува мојот роман. Најстрашниот момент е секогаш пред да започнеш, од писателот Стивен Кинг. Овој врвен писател токму го зграпчи тој момент што го чувствував јас додека го пишував романот и пред да почнам да го пишувам романот и успеа да ја одслика таа човекова природа. Бидејќи секој човек кога се наоѓа пред некој предизвик, тој чувствува страв. Но сепак тој предизвик за мене е пишувањето и токму би сакала да напоменам дека литературата, пишаниот збор,
прозата и поезијата за мене се предизвик. И уште од мали нозе, знаете дека тоа е на моја голема љубов и оно што сакам да го правам, еден пат на моје себе познавање и себе градење како личност. Според мене пишувањето е нешто најчисто и најплеменито кај човекот и оно што е изразено на човековата, душа. И најчисто ме прашуваат луѓето која е твојата мотивација да пишуваш и зошто сакаш да пишуваш, која ти е инспирацијата. Најчисто им викам, кога сум премногу тажна или кога сум премногу среќна, она што го чувствувам најдобро знам да го напишам на лист хартија. Исто така, во сите мои други дела, во сите мои песни и статии кои што ги пишувам за списанијата и за интернет порталите, сметнувам момент на реалност, момент на секојдневие, каде што можам да ги истакнам сите мои животни филозофии и размислувања. Конкретно во романот Бруклин, како што каже професорката, главна личност се љубовта и семејството. И како име од најелементарните подвизи и стимулатори во човековиот живот. Најчесто мотивацијата и инспирацијата ми се неправдата, грешките и болките во човековиот живот. И главна цел секогаш ми била, ке ми е и ке ми остане, да им укажам на луѓето дека животот да, тежок е. Има пречки, има неправди, има разочарување, но сепак контраст на сето тоа се љубовта, каква и да е, надежта и себе пронаоѓањето и себе градењето како личност. Често се задржувам и на фактот дека човекот треба да си го живее животот онака како што тој сака, бидејќи самите знаеме дека живееме во едно општество каде што луѓето зборуваат, често сме мета на некои измислени приказки и осудувачки погледи, но сепак тоа не треба да е чекор назад за нас, току токму да биде нешто што ќе не мотивира и што ќе не натера да го живееме животот ние онака како што сакаме. Исто така, Бруклин преко една малку авантуристична и невообичаена фабула ги посочува сите овие филозофии и сите овие мои инспирации кои што ги доживувам секојдневно во мојот живот. И сакам да завршам со уште еднаш, со уште една реченица or quote од Стивен Кинг кој што рекол: книгите се уникатни преносители на магија. Да, токму така и јас би додала дека тие се преносители на чувства, олеснување и рефлексија на човековата душа. За мене книгата и пишувањиот збор не само што ќе ме пратат во целиот живот, туку ќе бидат дел од мене, нешто што со кое што ќе можам да ги искажам моите соништа и моите фантазии, а исто така застојувам и тие да бидат инспирација за многу други луѓе. Сакам уште еднаш да ви се заблагодарам и се надевам дека ова ќе остане една традиција која што ќе ја негувам и понатаму. И со тоа би ве поздравила со неколку стиха, дел од моја песна. Не верувај ми кога ти викам дека не можеш. Верувај ми кога ќе ми се истрошат сите збора. Насмевни ми се зашто ти се посомневав и речи ми животот е борба. Благодарам. Прекрасните на вистина и инспиративни дилеми. Сега ќе поменам Амила. Загадочно и уште поинтересно што Амила за своја апликација ја обрае книгата, така? А со ја горечки пориви ги изрази преку најнапред преку започнатиот блок. Тоа и го било слава. Победате, Амила. Пред се, би сакала да обадам голема благодарност за понудената и дозволената можност од страна на професорите на ФОН од Факултетот за применети странски јазици, како и Економскиот факултет, а посебно до мојата професорка Габриела Неделковска за нејзината поддршка во врска со презентирањето и представувањето на мојот личен труд. Овде, пред сите вас. И нормално, на моите пријатели, кои се секогаш морална поддршка. Уште како мало девојче, поседував огромна љубов и кон книгите и пишањиот збор.
и покрай училищните обръзки, јас секогаш наоѓам слободно време, а истото претендирам да го искористам, читајќи книга надвор од наставата. И се уште настојувам кон истото. Читањето на некој начин бескрајно ме исполнуваше, а оттука црпев инспирација и запишување. Кога добивам инспирација, најчесто земам бел лист, молив и ги пишувам сите оние мисли, настани и случки што во таа секунда се пронашле во мојата глава. Во тој момент се чувствувам како да влегувам во нов свет, како да цртам свет од сосема поинакви димензии. Но нели, затоа и постојат самите писатели, за да живеат безброј многу животи преку своите дела, за да перцепираат од различни перспективи и гледишни точки. Сега сакам во што пократки црти да ви го представам блогот како идејата за истиот, каде се објавени само мал дел од мојата проза и поезија. На блогот се објавени неколку текстови на проза и поезија и секој од нив има некакво значење. За сите нив од некаде добивав различна инспирација, но како најважен текст би го взела текстот под наслов «Посакувајќи и таа да можеше да посака, среќе на 8 март, мамо». А сега ќе објаснам причината. Во Јахја Кемал коледжот, каде што и го завршив моето средно образование, секоја година, неколку дена пред Интернационалниот ден на жените, 8 март, на ниво на сите Јахја Кемал училишта из Македонија се организира на превари од секако научен карактер, во кој беше и на превари од литературен карактер, конкретно пишување проза, поезија и есеја. Јас лично од секогаш бев срамежлива кога се работеше за моје искажување писмено имајќи го предвид фактот и обшествената ословеност и непишаните правила со кои сум обкружена, никогаш не собрав храброст мојот труд да го покажам пред другите. И свесна сум дека ова е еден од најголемите проблеми за безброј млади талентирани личности. За надпреварот не се ниту пријавив. Пред само некој време пред надпреварот бев соочена со тешки моменти, односно смртта на мојата баба, од каде и добив инспирација за дадената тема. И нормално, есејот беше составен по тетрадката на моите творби. Немајќи воопшто никаква намера да се пријавам, не го ни покажав есејот на никој, но ете, случајно или за среќа, моите најдобри другарки, Айлин и Вахида, сосема ненадејно го прочитаа есејот, убедувајќи ме да се пријавам. Но јас бев решителна во пршка со мојата одлука. Не се пријавив само, а тие го пријавила. За две недели од надпреварот се делеа наградите за разни активности и постигнувања на учениците. Дојде и литературниот ден. Единствено нешто на кое што чисто се сеќавам е моментот кога го соопштува првото место за есеите од 8 март, моето име и честитките. Сите други моменти ги гледам како на сон. Во моментот моите чувства беа измешани, особено кога еден од членовите на комисијата дојде лично ми честита, додавајќи дека ги имал највисоките оценки во врска со мојот есеј. Добив награда и сертификат. Таа награда и тој сертификат за мене не беше само обичен сертификат, тоа за мене представуваше прво признание и прва награда за она што најмногу го сакам, за мојот труд. Така дојде и мојата идеја за блог, да се представам пред луѓето, да го представам она што го сакам и што го правам. Затоа овој текст за мене е од големо значење.
Иако живеам во средина со не толку софистицирани сваќања, ставови и менталитет, безрезервна поддршка и мотивација кон она што го сакам, најмногу добивам од моите родители. Луѓето, кои несебично и со цела своја љубов кон мене, настојуваат да продолжам да го правам она, што, како што спомнав, најмногу го сакам, да пишувам и творам, гордејќи се меѓу другото, што за мене представува енормно огромно.